се наоѓам пред соборниот храм Свети Климент Охридски, каде е во тек божичната литургија со која чиноначелствува поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан. Јас предлагам во продолжение пред се да слушнеме за значењето на денешниот ден, на денешниот празник, кој не случајно се нарекува мајка на празниците. Христовото раѓање е еден од најголемите христијански празници и овој празник е потврда на Светото писмо, односно на Библијата, каде што особено Стариот Завет, по протерувањето на прародителите од рајот, Бог им ветува Спасител Месија кој ќе дојде и ќе ги избави од гревот, и сите пророштва, особено Стариот Завет, се потврда за доаѓањето на Господа Исуса Христа во тело, бидејќи вечниот Бог доаѓа со личен пример да ни го покаже, преку својот живот да ни ги покаже вредностите, добродетелите на христијанинот и за патот кој води кон вечното спасение. Празникот се празнува со официализирање, да речеме, на христијанството како државна религија 325 година и се до ден денеска православните христијани го празнуваат денот на Христовото раѓање. Често пати овие денови слушаме дека ова е семеен празник на семејството и така, но пред се ова е христијански празник каде што верниците треба да ги посетат заедничката молитва, односно светата божествена литургија, бидејќи Господ Исус Христос вели каде се двајца или тројца на молитва во мое име таму сум и јас. Значи пред се треба да се посетат светите храмови и да се помолиме на Господа Бога, а потоа исто така во кругот на семејството се прославува празникот на Христовото раѓање. Христијанството е жива вера, жива религија и секој од нас одговара за своите постапки и секој тоа треба да го спроведе со дело. Пред се, како што реков, во ова време ни е најпотребно трпението, смирението и кротоста, бидејќи Бог е љубов и таа љубов не само да ја изразуваме преку зборови, туку и преку дела, бидејќи верата без добри дела е мртва. До кога се поздравуваме со поздравот Христос се роди? Па овие се денови на Христовото раѓање и така да до предводици се поздравуваме со овој радосен христијански поздрав Христос се роди, а потоа доаѓа нели водици, односно празникот на Христовото крштевање во реката Јордан. А дека вербата во Бога и Христовото раѓање е силна, докажа и верниците со тоа што во голем број пристигна утрово во соборниот храм да присуствуваат на божичината литургија, а воедно и да споделат големата радост за Христовото раѓање. Јас предлагам во продолжение да слушнеме анкетата која успеавме утрово да ја направиме со дел од домаќинките кои пристигна утрово и присуствуваа на божичината литургија за тоа што подготвуваат за божичината трпеза. Повторно ќе кажам дека многу е поважно што излегува од устата отколку што влегува и многу е важен оној духовен пост, но еве да се потсетиме после повеќедневниот пост, после божичниот пост, денеска нели ќе може и да се консумира и мрсна храна, па што подготвуваат домаќинките, слушаме во продолжение. Па да ви кажам, не подготвувам ништо посебно, поради тоа што сум сама. Веројатно ќе посетам некои мои роднини, но да бидам искрена, многу повеќе внимание обрнувам на нашата вистинска вера во Бога, отколку на религиозните обреди. Убаво е да се соберат луѓето на трпеза, убаво е се, меѓутоа да се дава акцентот повеќе на трпезата отколку на литургијата, со тоа не се слажува. Дали може да ни кажете што подготвувате за божичната трпеза? Све што имаме дома. Дали може едно прашање, што подготвувате за божичната трпеза? Тоа што е традиционално во македонската кујна се разбира. Свинско, салати и така натака. Греана ракија, пифтија,